самиот начин на правењето на тие фризури е само по себе уметност. И жените кои го правеле во минатото, тоа го правеле како дел од тој обичај. Меѓутоа, понатаму и тоа се трансформира и доаѓа до степен на занает, односно работа на жената за која што нели денеска е платена. Па идејата ми дојде почнувајќи од невестинската фризура, односно од расплетувањето на плетенката девојченска, девојачка и плетењето на невестинската плетенка, да започнеме со овој перформанс и тој да тече во континуитет со нели наредните години. Втора е градскиот костим, кој исто така си има своја фризура и понатаму се новите, да кажам, венчаниците, белите венчаници. Тоа не е други на фризури како што е познати се да речам во народот банана фризура, сарма фризура, лукне и други работи. Меѓутоа, како што иде времето повторно, значи можам да кажам за моја радост, повторно се навраќаме на плетенката. Меѓутоа сега може би не е иста како минатото, само една плетенка, значи има рибини плетенки, па се додаваат нели внатрешни плетенки и други фризури со плетенки, меѓутоа плетенката да се враќа повторно, да кажам, во мода, а таа е ништо друго, туку наша традиција од минатото. Пораката е прво да си ја сакаме и чуваме нашата традиција, затоа што е навистина пребогата. И богата во секој поглед, не само на материјалното, туку и на духовното, или на фризурите, значи и тоа е традиција. Менувањето, континуитетот на менување на таа традиција, бидејќи секој општество е живо општество. И поради тоа и културата е жива, но и традицијата, значи се менува како што се менува и општеството. Но тоа не значи дека треба да заборавиме, например, традицијата, па да го следиме само модерното. Во секое модерно може да се вметне и парче од она што сме ние, значи од нашата традиција.